Вие сте со SPS на Македонски. Слушате прилог на македонски јазик на SPS Macedonian со Маргарита Василева. Продолжуваме со актуелности од Австралија. И кризата на трошоците за живот во оваа земја влијае на училишните деца со остар пораст оваа година на оние кои пристигнуваат без појадок или ручек. Експертите велат дека пропуштените оброци влијаат на учењето во училницата, а исто така може да придонесат за хронични здравствени проблеми. Повеќе на оваа тема од Сандра Фалун за SPS News. Каси со сендвичи, свежо овошје и јогурт се доставуваат во училиште во западниот дел на Мелбурн. Тоа е рутинско обезбедување на храна која влијае на голем број ученици кои доаѓаат на училиште гладни секој ден. Директорката на основното училиште Мовел, Карен Вуд, објаснува дека има многу семејства кои се соочуваат со тешки економски притисоци, така што за многу деца ручекот што тие го носат на училиште може да се нарече junk ручек. We know that we're under a lot of financial hardship, not just in the western suburbs but the whole of Victoria, but more so in our area. We have a lot of families that do face a lot of economic hardship. To eat healthier is more expensive at the moment for families, so a lot of kids are having what I would class as junk in their lunchbox. Иако 90% од австралиските ученици го носат својот ручек, според неодамнешните студии, повеќето од нив се со слаба хранлива вредност. Што е уште полошо, ова година многу повеќе студенти воопшто и не носат ништо за ручек, а некои го пропуштиле и појадокот. Директорката Вуд вели дека побарувачката за бесплатна храна е зголемена за околу 40%. Definitely, it's probably increased about 40%, but we also do notice at the end of the week, not even a pay cycle, more a shopping cycle for families, that Thursday and Friday are our busiest days, because we know more students will turn up hungry. Бесплатната храна во училиштето Мовел Primary ја обезбедува Eat Up, непрофитна организација со сетиште во Мелбурн, раководена од Линден Галија, кој почна да прави ручеци за гладните студенти во 2013 година во неговиот роден град Шепетон. Тој вели имаше една статија која за жал ги профилираше двете училишта каде што децата пристигнуваа без храна од дома, а ручек едноставно немаа. Линден вели тој беше шокиран и сакаше да помогне. Собрал што можел од шкафовите во кујната на неговата мајка, малку леб, сирење, малку печурки, Vegemite, малку фолија, купи дополнителни лебови и потоа заедно со неговата мајка направија 100 сендвичи за првите две училишта. There was an article that sadly profiled the two schools that happened to be closest to where I lived, where kids were arriving without food from home and come lunchtime were simply missing out, and I was just totally shocked and I wanted to help. It felt personal happening in your hometown, and that's what I did. It was actually on my mum's kitchen table at that point, and I pinched what I could from her cupboards, some bread, some cheese, some margarine, some Vegemite, some cling wrap, bought some extra loaves, and then together we made 100 sandwiches for those first two schools. Оттогаш Eat Up порасна експоненцијално и сега поддржува повеќе од 900 училишта низ целава земја. Но господинот Галија вели дека оваа година е потешко да се задоволи зголемената побарувачка. Тој истакна дека училиштата известуваат дека кризата со трошоците за живот навистина врши огромен притисок врз семејствата. Ако не се плати киријата, си надвор од домот. Ако не се плати сметката за струја, светлата се гасат. Значи, често храната е она што се намалува и што е најзначајно, вели Линден. И за жал, тоа се одразува кај децата кои пристигнуваат на училиште без храна. We've seen a steep increase in need, 49% increase, in fact, across the country in the past financial year that we've been supporting these schools. And we hear directly from schools, the cost of living crisis is really putting enormous pressure on families. If you don't pay the rent, you're out of the house. If you don't pay the electricity bill, the lights turn off. So often it is food is the thing that gets cut most significantly. And sadly, that's reflecting in kids arriving at school without any food. Обемот на оваа акција со храна е огромен. Досега се испорачани 3,5 милиони оброци. Од нив 1 милион се доставени само во изминатава година. Господинот Галија објаснува дека не би било можно без армија од волонтери, всушност околу 15.000 волонтери секоја година. Значи, станува збор за масовно учество. Има 5 комбиња, вели тој, за испорака кои работат низ целата земја. Секој од нив со по 30.000 километри во доставката на ручеци до училиштата на кои им се потребни. Линден вели тој е многу, многу благодарен за секој поединец, секој член на тимот, секој
секој волонтер, секој донатор за нивната врвна соработка. It's actually about 15,000 volunteers each year, so it's massive. We have 5 delivery vans operating across the country. They each clock upwards of 30,000 kilometers delivering all of those lunches to schools who need them, and I'm just so grateful for every individual, every team member, every volunteer, every donor. It's the ultimate collaboration. Меѓу оние кои се горди да го дадат своето време е Davina Onus, извршен директор на правната фирма KCL Law во Мелбурн. Таа вели незината компанија беше првата корпоративна организација да се вклучи во акцијата за храна во 2016 година и од тогаш се сонив. Тоа е пример на градење на тим, вели таа. Финансиската подршка е едно, вели Onus, но кога ќе се вклучиш во правење сен тоа дава одлично чувство на сите нас што сме вклучени. We were the very first corporate organization to get involved. So we started in 2016 and we've been having them ever since and we just love them. It's definitely team building. You sometimes can give back to the community by financially supporting an organization, which we do as well, but to actually be involved in the sandwich making is an immediate effect and it's a really great feeling for everyone involved. На еден настан за време на ручек, 20-те волонтери на адвокатската фирма излегоа со повеќе од 2000 сендвичи, сите со благодарност примени од извршната директорка на Eat Up, Elise Cook. Има деца кои доаѓаат на училиште гладни, вели Elise, и ние сме тамо да ги нахраниме тие деца. И со хранење на тие деца, ние им помагаме да го извлечат максимумот од нивниот училишен ден, со што се подобруваат и нивните образовни резултати. There are kids coming to school hungry, and we're there to feed those kids. And by feeding those kids, we're helping them to get the most out of their school day, improving their educational outcomes. И тие образовни резултати се во фокусот на председателката на Dietitians Australia, Tara Diversi, која вели, ако не јадат ручек, има многу што пропуштаат и тоа може да значи дека имаат пониски нивоа на концентрација. Кога децата јадат здрава храна за ручек, тоа значи дека можат да се фокусираат во текот на денот, но исто така значи дека можат да пристапат до хранливите материи што им се потребни. Она што би сакале да го видиме во кутијата за ручек, вели Тара, е нешто како зеленчук и овошје и нивно распределување на различни начини. Користење на некои од тие домашни јадења работи како житарки и житарки од цели зрна, но и некој вид млечни производи. If they don't eat lunch, there's a lot that they're missing out on and that can mean that they've got lower levels of concentration. When kids eat a healthy lunchbox, it means that they can focus throughout the day, but it also means that they can access the nutrients that they need. What we'd like to see within a lunchbox is things like vegetables and fruits and arranging those in different ways, using some of those homemade foods, things like using whole grain cereals and grains, but also some type of dairy. Цените на овошјето и зеленчукот се зголемија за 7,5% во 12 месеци до јули. Ребека вели децата имаат околу половина од нивниот внес на храна на училиште и поголемиот дел од тоа доаѓа од храна со висока густина, висока содржина на масти, висок шекер и солена храна. Значи, ефтина храна. Children have about half of their food intake at school, and we know that the majority of that is coming from high density, you know, high fat, high sugar, high salt foods. And really we know that these are cheap food. Тоа е една од причините зошто академиците повикуваат на национална програма за оброци обезбедени од училиште, вели професорката Даниел Галегос од Технолошкиот универзитет во Квинсленд. Галегос вели Австралија е една од ретките земји во светот која не обезбедува национална програма за училишни оброци. Ако не го направиме ова, вели Галегос, ќе почнеме да гледаме деца кои се уште не можат да го исполнат својот целосен потенцијал. На крајот, нашата економска продуктивност ќе се намали. Даниел вели, ако сакаме да бидеме во првите редови на меѓународно ниво, треба да размислуваме за тоа како изгледа програмата за училишни оброци и не само за оние семејства на кои им е тешко, туку и за сите семејства, вели Даниел. There's one of the few countries in the world that has not provided a national school meals program. If we don't, it's going to start saying children still not being our achievable potential. Eventually, our economic productivity will go down. If we're going to be at the forefront internationally, we're going to have to start thinking about what a school meals program looks like
And not just for those families that are doing it tough, but for all families. Многу земји веќе им обезбедуваат на студентите дневни здрави оброци. Основачот на Eat Up, Линден Галеа, во моментот ги истражува меѓународните мисии за детски оброци за да дознае повеќе. Линден вели тој е многу среќен што ја добил стипендијата Churchill, што ќе му овозможи да патува во земји каде што моделот на училишни оброци е норма и се глобални лидери во тој поглед. Тој ќе ги посети Јапонија, Италија, Обединетото кралство и Соединетите Американски држави во следните неколку недели за да научи повеќе од примерите кои веќе постојат. I'm very fortunate to have received a Churchill fellowship to travel to countries where an in-school model is the norm for them and they're global leaders in that respect. So I'm very lucky to be visiting Japan, Italy, the UK and the USA in the upcoming couple of weeks to learn from what they do in the hopes that we can support Australia's highest needs kids in a similar manner. SBS. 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 SBS Radio. Сакате ли да чуете повеќе прилози како овој? Слушате подкаст преку Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify или од каде и да ги добивате вашите подкасти.